И оваа година, традиционално општина Штип по повод Денот на пролета, 22 март, за децата со посебни потреби од основните и средните училишта, објави конкурс за најубава изработка од хартија на тема „Пролетта моја вечна инспирација“. Изработките треба да се достават до Општина Штип, Одделение за јавни служби, со назнака за конкурс по повод 22 март, Денот на пролета, најдоцна до 20 март 2017 година. Трочлената комисија, која ќе биде формирана од страна на градоначалникот на Општина Штип, ќе го направи изборот за најуспешните изработки. Наградените ќе бидат во две категории, едната за децата со посебни потреби од основните и другата за децата со посебни потреби од средните училишта. Но, колку ваквите активности имаат ефект врз децата? Ефектот е многу добар, бидејќи децата покрај во класичните образование, значи, всушност се вклучуваат и во вакви активности, да излезат од клупите и всушност да се види што овие дечиња всушност можат, колкави се нивните капацитети. На 22 март ќе има изложба на сите изработки кои ќе бидат истакнати во библиотеката во Одделението за возрасни. Целта на целата оваа активност е да се подигне свеста кај пошироката општествена заедница за социјализација и реинтеграција на овие деца.